Националната демократска приредба го одржа вториот партиски конгрес. На овој конгрес дојдоа гости од другите партии, како и од соседните држави Црнагора и Косово. Партијата НДП повторно го избра Весел Мемеди за председател на вториот партиски конгрес кој се одржа во Скопје. Тоа што се разликува од другите конгреси е тоа што нашето мото е наша порака. Мотото на конгресот е на линија со предците. Покажува дека од првиот конгрес до сега ниту еднаш не сме скршнале од политичкиот курс кој сме го одредиле многу порано и тоа е целта на нашите преродбеници. Мемеди рече дека неговата партија се соочила со големи предизвици и дека напуштањето од влада покажува дека неговата партија мисли за народот. Јас мислам дека немаше доволно простор од 4 години граѓаните да можат да ги препознаат вистинските луѓе во деликатни моменти. Се соочивме со многу предизвици, турбуленции во рамките на партијата. На вториот конгрес на НДП беа избрани 90 членови на Централното собрание, кои на следниот состанак ќе го изберат Централното раководство, Генералниот секретар и потесното раководство. Делегатите истовремено донесоа одлуки за предлог измени на статутот и програмата на партијата.